Сега го поканувам господин Ставре Джиков, нашият познат и признат общественик и публицист. Да го заокружи ова наше излагане. Почитувани драги што се доаѓа во Саканото Куманово, и пред мене и пред моите пријатели еден прекрасен пријател, од првиот ред до крајниот ред. Значи, доаѓаме во Куманово еден прекрасен културен дом Цајко Прокопиев. Приказната сакам и тука да ја раскажем во Куманово, иако објавивме книга со господин Киро Кипровски, бидејќи кумановчани и македонската јавност треба да знаат дека во Куманово има прекрасни херои. Херои каде што македонското небо е слободно и во нивна чест и од нивниот ангажман, кога Република Македонија станува независна држава. Бев покрај мојот пријател Киро Кипровски Колковата, бев предизвикан од една животна приказна, иако ќе повторам, но сепак сакам да тоа се каже, тоа е пилотот Никола Петковски или Никола Пилот, или звезда на Југославија, со своето летање и со својата скромност до ден денеска. Јас се зареков, тоа истото го спомним со Киро Кипровски, дека ќе направиме фејтон, објавивме фејтон на Македонија и ќе направиме книга. Со книгата еве втор пат се представуваме пред македонската јавност. Во оваа пригода сакам посебно да им се заблагодарам на моите пријатели и промотори, доктор Маријан Ивановски, подполковник Драган Петковски, Павловски и на презентерката Ленче Симерска, а посебно на домакинката Маргица, која сесадно се трудеше да се појавиме и да се видиме вечерва во Куманово. Во оваа прилика нема да раскажам за книгата, бидејќи книгата сама за себе е историја, и тоа жива историја, документирана и за овие луѓе и за луѓето кои не сме ги спомнале, треба да се пишува. Јас во сабота да промовирам моја нова книга Историја на македонската адвокатура во Струга. И бе пријатно изненаден од еден наш колега, Хрват, кој е председател на една меѓународна асоциација на адвокати. Го кажа следното, што важи и за ова, затоа сакам да го спомнам. Нација која не е писмена, која не е документирана, која нема книги, која нема документација, таа нација не постои. Но ние си земавме за лична, човечка и патриотска врска да раскажеме нешто за нашите македонски војни пилоти. Тука го поздравам и понарешниот командант Кире Колевски, така што се надам дека книгата ќе ви предизвика не само интерес, ќе представува за Куманово, за македонската меморија прекрасен документ. Во оваа прилика само да кажам уште нешто, тоа е дека книгата е испечатена од издавачката куќа Антолог, која на веб страна може да ја најдете и да ја порачате. И на краја, наистина прекрасно расположение од македонските музички звезди. Да им пожеламе се најубаво. И ви благодарам.